Пингпонгарката и репрезентативка на Македонија од пингпонгарски клуб Крива Паланка, Ана Стојановска, е единствен државен претставник во женска конкуренција која се подготвува за квалификацискиот турнир за Младински олимписки игри 2018. Ана Стојановска од пингпонгарски клуб Крива Паланка и пингпонгарот на Младост 96 Прилеп Александар Рикаловски се единствените државни репрезенти кои учествуваат на подготовките за квалификацискиот турнир за пласман на Младинска олимпијада 2018. Подготвителните тренинзи и натпревари се одржуваат во Зрењанин, Република Србија, каде Стојановска работи со најдобрите европски тренери од Војводина. Припремите траат од 19 до 24 месецов, а се очекува да ги усовршат докажано добрите спортски перформанси на Стојановска за што подобар настап на квалификациите во Сплит, Република Хрватска, за пласман на Младински олимписки игри, информираат од Пингпонгарски клуб Крива Паланка. На четиридневните квалификациски средби од 2 до 5 ноември во Сплит, секоја земја ќе настапи со по еден претставник во машка, односно женска конкуренција, а пријавени се 32 млади пингпонгари, од кои четворица најдобро пласирани ќе изборат учество на Младински олимписки игри, кои ќе се одржат во Буенос Аирес, Аргентина. Патот до посакуваните четири места ќе биде тежок, бидејќи пријавени се најдобрите млади пингпонгари од цела Европа, а ние ја посакуваме среќа на младата Стојановска.